наслов, оваа тема е навистина една актуелна тема, една тенденција и кај уметниците. Казни, еден наслов или тема на изложбата кој што се наметна спонтано. Истражувајќи ги сите овие експонати кои што колекцијата на Музеот на Македонија ги поседува и разгледувајќи го целиот тој раскош кој што овдека го има, свативме дека најголем дел од тие експонати се дел од свадбените традиции во Македонија. Факт е дека на тој дел од облеката, текстилот и накитот му се посветувало најголемо внимание. Луѓето, особено жените, со љубов ги изработувале тие предмети, се спремале за свадбата како ритуал, како некаков процес. Во постојаната поставка на Музеот на Македонија презентиран е голем број на народни носии, повеќето свадбени, но има мал дел и празнични носии, и се разбира и накитот кој бил неоттуѓив дел од народната носија. Во оваа богата збирка поместени се носии од 40-тина етнички предели од Македонија, при што мора да се потенцира дека овие носиите на секој етнички предел се разликувале од носиите на соседниот по начинот на украсување, по орнаментиката и по начинот на носење на самата облека. Сакавме дел од тоа што го поседуваме како богато етнолошко наследство да се пренесе и на младите генерации. Има колеги кои беа инспирирани од колоритот на нашето културно богатство. Некои го применија начинот на кој биле изработувани овие, да речем, облеки од минатото на нашите баби, слоевитоста. Многу беа инспирирани од деловите, бидејќи македонската носија е составена од голем број на делови, детали и мотиви. Она што со векови кај нас се практикувало како украсување на носии, да го пренесат во современиот дизајн. Во текот на работењето ние имавме можност да направиме истражување, работејќи на етнолошката поставка која се наоѓа во музеот.